Доброволна крводарителска акција денеска се спроведе во Домот на културата во Штип. Се даруваше драгоцената течност да се спаси живот. Хуманоста со хуманост се враќа, велат штипските крводарители, за кои дарувањето на крв е морална обврска. Да дадам крв, зашто имам примана крв, па сега кога сум во можност сакам да дадам, да донирам. Јас така чувствувам, не дека е морално за секој млад човек да дава крв, но доколку е во можност, пожелно е да дојде да даде крв. Ќе продолжиме понатака, редовно, кога ќе бидеме известени дека има акција, обавезно ќе даваме па крв. Рековте 25 пати досега имате дарувано крв и пораката до младите, дали треба да бидат хумани тие? Па, порака, добро е да се дава крв и кој може, кој е здрав и секој да дава крв, да спаси секој кој може еден живот. Организаторите и покрај летниот период и сезоната на годишни одмори се задоволни од одзивот во акцијата. Општинската организација на Црвен крст Штип, заедно со Трансфузија во соработка, секоја година традиционално организира летна крводарителна акција, како и изминатите години организираме и оваа година. За сега очекуваме некаде да има околу 25 дарители. Во денешната акција се собра околу тридесетина единици на крв.